1986. pri Ministerstvu za vnatrešnje raboti je formirana posebna uprava za državna bezbednost. Ръцете горе, главата доле пред. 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 Ръцете горе, главата доле. Ръцете горе, главата доле. Ръцете горе, главата доле. Ръцете горе, главата доле. Играва стана ко да е футбол. Сите тръчат по топката ко будал. А, се знае цела лига е наместена. Следат, пират момент кога да те приберат. Шверцерат, газат, нема проблем. Се додека върти кеш, бок е голем. Нещо се кува, мирно е кютът. Но сите знаят дека гърбът им го чува. Шефот е сигурен, добро е. Пушти им филян да се смират, ново во пробно е. Ако го примат, скини го месец дена топ, що ме. Дуплирай цена, ладно, монопол е. Страф расте, херой кай сте. Системот е влезен во корени дека прастаре. Пирамидалната кула ја чува. Управа за държавна безбедност. Кой? Ръцете горе, главата доле пред. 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 Ръцете горе, главата доле. Ръцете горе, главата доле. Ръцете горе, главата доле. Ръцете горе, главата доле. От Варда до Триглав има една екипа. Дойдя пуна от 2-3 джипа. Държи страф и удара на психа. Джандар спира, брат, пикап, пикап, пикап. Сликай досиети знаят. Ти дишат у враг да немаш рад. Джим ги видиш, знаеш колко е сад. Зидовите имат уши, кото шилат. God damn it, мене не ме реметат. У време на репресия и клевета. Се што имам е само моят ебен став. Те ме стат, за да нема следен пат. Среќен пат, директно во Ѓорка. Ѓебер став, требаше да молчам. Може да мислиш дека с мене тоа е време. Но не една вечер некој на врата ми тропна. Ръцете горе, главата доле пред. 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 Ръцете горе, главата доле. Ръцете горе, главата доле. Ръцете горе, главата доле. Ръцете горе, главата доле. Идат од град у град, имаат рута. У фаса ти се бута, сите мораат да кютат. Шљаканица, оток или голи оток. Те гледа све, големото око. Слуша под прозор, те слуша на корзо. Кодош од кодош и дека си подош. Полоши, кој од кој полоши. Прислушкува некој драги појачај добоши. Не престануваат, работат у смени. Како да немаат собствени проблеми. Кој се буни, ке се збуни, кој тропа на врата. Не отваре жено. Син бил матен колате, паво колате. Ставија у кепек да не се буниш веќе. Секој е пратен пак и прат атентат. Ја мразат секоја лично што е паметна. Ръцете горе, главата доле пред. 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 Ръцете горе, главата доле. Ръцете горе, главата доле. Ръцете горе, главата доле. Ръцете горе, главата доле. Ja, ho znam, sam čuo, Hvala.